Во денешно време, потребно е за секој уред, апликација, платформа, па дури и веб страна, да имаме корисничка сметка. А со тоа и лозинка. Па се доведуваме во ситуација, каде што имаме многу кориснички сметки и лозинки, и е тешко да ги одржуваме истите. Секоја лозинка треба да биде јака, односно добра лозинка, со тоа што ќе биде лесна за памтење за нас, но тешка за погодување од некој друг. Постојат неколку препораки за лозинки, кои што е добро да ги практикуваме за да имаме добра лозинка. Пред се, лозинката треба да биде што е можно подолга, односно минимум 8 карактери да биде лозинката во должина. Да се одржи мала буква, голема буква, бројка и специјален знак. Уште подобро, ако можеме да ги комбинираме сите овие карактери да бидат неколку пати искористени во самата лозинка. Лозинката да биде нешто што не е поврзано со нас. Зашто ако сака некој да ни ја погоди нашата лозинка, да биде тешко или пак невозможно. Ако постои можност за два начини за автентикација, односно two-factor authentication, тогаш да бидат искористени. Пример, Facebook има можност за два начини за автентикација, каде што од кога ќе се логираме со корисничката сметка и лозинката, ни стигнува SMS порака со код на нашиот телефон, кој треба да го внесеме за да се автентицираме втор пат и да може да ја користиме услугата на Facebook. Ако имаме повеќе лозинки за различни сервиси, услуги или пак апликации, добро е сите тие да имаат различна лозинка. Со тоа што, ако една од лозинките биде пробиена или откриена, да можеме потоа само таа лозинка да ја промениме или пак да бидеме свесни само на кои кориснички сметки би имале проблем. Зачувувањето на лозинки се надоврзува на претходното, каде што кога имаме многу лозинки, многу е потешко да може сите лозинки да ги запамтиме и да ги знаем за која корисничка сметка ни се. Постојат некои апликации кои што можат да ни ги зачувуваат и менаджираат нашите лозинки. Денешните прелистувачи, како Firefox или Chrome, ја имаат таа можност. Редовно менување на лозинките е една од најбитните практики каде што сите од лозинките треба на одреден период да бидат променети. Пример за добра лозинка може да биде наведената на слайдот, каде што искористени се сите можни карактери и должината е прилично добра. Исто така, оваа лозинка не го поврзува корисникот со некоја, со некоја персонална или лична информација. Можеме да продолжиме на демото. Кога ќе отвориме Firefox прелистувач, во десниот кјош, Options, од левата страна на менито, Privacy and Security, и ако скролнеме надоле, во делот на Logins and Passwords. Тука имаме Saved Logins, каде што ако кликнеме ќе ни ги прикаже сите зачувани кориснички сметки и лозинки кои досега сме ги зачувале. Секако можеме тука да ги промениме, избришеме или пак да додадеме некоја нова корисничка сметка и лозинка. Тоа што е исто така корисно, ако компјутерот го споделуваме со повеќе луѓе и имаме голем број на лозинки зачувано, пожелно е да користиме primary password. Односно, каде што оваа лозинка би била потребна секогаш да ја внесеме на почетокот на сесијата, ако сакаме да ги користиме сите наши зачувани лозинки. Со тоа, ќе бидеме сигурни дека само ние би можеле да ги користиме зачуваните лозинки.